Pole kadare. Bravo. Чимале. Кога? Во кого? 12:30 мислеа до Цнај реков види нај. Видимо за година тоа, а се 12:30. Тоа е што што ти го кажам тоа ако ти треба. Сања прати. Тоа е. Најсе ми се пријавен пожар. И колку возила, едно? Понове се сепарирате стално вие. А да, ние ние сите се не ние наопаку. Доставе пулиот, знам тебе. Чекај само да го наставам. Ајмо. Може. Значи, што се случи, во кое време Нојкеска и дали бевте сите дома, кога се случило, што се случи? Значи, Сабајле во околу 1:45, пред семејњата куќа, паркирани беа двете возила, едното моја собственост, другото на мојот татко. По дојава од комшиите дека нешто забележале, а и силна експлозија претходно имаше, и татко ми во истиот момент кога се стрчав да слегувам по скали, исто и татко ми реагираше, ми свика. Кога излегов веќе возилото беше во пламен, повикавме против пожарна служба. Ја гледате ситуацијата, значи моето возило е 100% уништено, пожарено, зафатено и другото возило. Голема среќа што брзо реагираја против пожарната служба, беше голема реална можност имаше да биде зафатена и куќата. Овде гледате каква е ситуацијата, зафатено и дрвото кое во непосредна близина. И сите бевме присутни дома. Јас живеам со родители, со двајца родители и три деца, сопруга и три деца. Не треба да ви зборувам да во каква состојба сите се најдеме и во каква траурна ситуација сме во моментов. Немам сомнеш во моментов во никого. Јас сум човек што ниту имал закани, ниту имал проблеми, расправи со некого. И самото тој самиот факт дека колата сум ја оставил буквално на улица пред двор, ниту сум помислил, ниту сум мислел дека е можно вакво нешто, иако пред 4 години сличен атак имав, напад. Ова е веќе втор пат што се случува. Ова можам слободно да го наречам и атак на врз безбедноста, врз животот мој и на моето семејство, бидејќи ова е што се случи преголема работа. Пред 4 години ми беше опожарена викенд куќата, како и сега и тогаш единствено што се сомневав е дека на некого му смета мојата политичка активност. Тогаш бев само председател на Обштинскиот комитет во Прилеп. Индикативно и сега ми е што за од обвинителство само за 20 дена тогаш го затворија случајот како несречен случај, иако имаше докази, стапалки и се што треба за да се победи. Не знам на кого му се брзало уште тогаш за 20 дена да го затвори случајот за несречен случај, да го затвори. Не знам која била потребата. Само да кажам дека и вчера, дури по моја реакција, излезе обвинител на терен, претходно ги пренел ингеренциите на екипи од Министерството за внатрешни работи. Очекувам ова во теков на денов, МВР, министерот Оливер Спасовски, да си преземат, најодговорно да си ја сватат оваа работа, бидејќи не само што се работи за семеен човек, за да го наречам и обид за убиство, овде се работи и за институција. Јас сум пратеник во Собранието на Република Македонија, очигледно му смета на некого мојата активност во Собранието, актуелните случувања во моментов и гледате. После мојот впечатлив говор во петокот, мислам дека е ова некој на некого му смета.
и ги повикувам институциите најхитно да постапат, доколку во теков на денов немаат конкретни докази, конкретно нешто, МВР, Оливер Спасовски, ова ќе го сметам дека како директна закана по мојата личност, по мојот живот. Нема никој ниту да ме поколеба, ниту да ме уплаши во она што сум го зацртал како идеологија, во она што сум го зацртал како пратеник и за чекорите, постапките по кои постапувам и работам и во кои по кои во иннина ќе постапувам. Доколку некој мисли дека може да ме заплаши, да постигне некои цели, во моментов гледате, се зборува за отварање на устав, кажав јасно и гласно и тогаш и по цена на мојот живот, нема да го сменувам мојот став, сега уште помалце, така да ова е еден гнасен чин, ќе го окарактеризирам, да уште еднаш ќе повикам Министерството за внатрешни работи, министерот Оливер Спасовски, па и премиерот Димитар Ковачевски, да видат како се постапува во Прилеп. Ова не е прв случај Прилеп, можам да кажам дека дозволија да биде преземен од една банда криминалци. Не знам веќе кој поред е случај на палење возило, на насилства, тепачки, секојдневно во Прилеп ни се случуваат вакви работи. Во многу наврати реагиравме и како партија, и градоначалникот, и јаве докај донесе ова непостапување, нефункционирање на институциите. Очигледно е дека се работи за некоја спрега на криминал и политика, и очигледно е дека јас како пратеник во Собранието на Република Македонија, моите ставови, моите активности му пречат. Уште еднаш ќе порачам, ниту ќе ме заплашат, ниту ќе ме поколебаат, но оваа стресна ситуација ниту ќе ја заборавам. Барам институциите да постапат, доколку во најбрз можен рок, уште во теков на денов, не добијам известување што, како е направено и не се откријат сторителите на овај гнасен чин, ќе сметам дека ова е уште една игра од, не знам, политички мотивиран. Целиот автомобил, мислам, едниот е целосно изгорен. Да, да, 100% е уништен. Другиот е половина. Да. Спомнавте дека имавте пред неколку години со викендицата. Тогаш како беше целосно, беше исто викендицата оштетена или беше, бидејќи велите, за многу краток временски период се затвори како ете... Па исто, беше уништена, исто, целосно. Беше изгорена. Кровната конструкција, внатре, комплетно беше изгорена. Таму немаше никакви апарати, немаше ни струја, ни вода, ни плински, ни електрични уреди, ништо, апсолутно ништо. И затоа и уште тогаш се чудев на храброста на обвинителството да излези со една таква, со еден таков заклучок да ја затвори истрагата за 20 дена, месец дена и да каже дека е несречен случај, иако беа на лице место пронајдени докази, стапалки и слични работи. Но, уште еднаш ќе кажам, ова сето што се случува е следствено на неработењето на институциите, на МВР и на практикувањето на власта на овие луѓе што сега се на власт. Пробуваат насила. Колку е штетата овде од прилика вака, како проценувате? Па не знам, ќе се излезе од осигурителна компанија, ќе видат, ќе проценат колку изнесува штетата. Шкода коди е. И уште едно прашање, вашиот колега Братен Ковачки утринава излезе со став дека најверојатно, според нив, ова е некаква порака за тоа што и вие лично кажавте дека апсолутно нема да дозволите отворање на уставот. Вие сметате ли дека ова е некаква закана токму за тоа? Видете, уште еднаш ќе ви кажам, апсолутно немам, ниту сум помислил на крај памет дека можно да се случи вакво нешто, бидејќи ниту сум се замерил со некого, ниту имам долгови, ниту имам некакви проблеми со нерешени проблеми со некого, ниту некој ми се заканувал, ниту сум имал индиции за закани по мојот живот, по мојот имот, така да единствено нешто што ми дава да помислам да се соменевам е мојата политичка активност и посебно уште еднаш ќе кажам, бидејќи добив многу поддршка после говорот во петок, кој беше на вистина
ете, бил впечатлив и во кој кажав дека ни по цена на мојот живот нема да си дозволам промена на устав, односно, че постапам како за она што ме избрале граѓаните и ми ја дале својата поддршка. Останувам на тоа, ова воопшто нема да ме поколеба на вистина, че ме само го зголемува мојот револт и мојата желба за борба за подобра Македонија, за подобар Прилеп, за побезбеден град, побезбедна држава, попрогресивна. Мислам дека овој што го замислил, овој Гнасен Чин, што го реализирал, секако дека ова е нарачка, не е ова случајно некој дошол и фрлил шише бензин. Ова е добро смислен, смислен акција, бидејќи ги гледате местото каде што живееме навистина фреквентно. Пред Скаливе секојдневно до 5 часот на сабајле има млади кои се забавуваат со коли во, значи, земнето. Искористен е моментот кога немало никол, пред 20 минути пред да се случи, мојот постар син си дојде од Чаршија, така да овдека се работи за организирана структура. Уште еднаш ќе кажам, единствено нешто што помислувам е мојата политичка активност, моите политички ставови, кои, еве, кажувам пред сите и пред македонската јавност, ниту ќе ме поколебаат, ниту ќе ме уплашат, за да постапувам и во иднина поинаква.